Сите ние имаме фотографии од минатото кои не би сакале да бидат видени од нашите пријатели, партнери, а уште помалку од целата јавност. Но оние кои се занимаваат со јавна професија, за жал или среќа, не се поштедени од тоа. Тие се принудени да трпат буквално сѐ, бидејќи славата, покрај тоа што носи бенефиции во животот, има и моменти кога и не е баш најдобро да сте популарна личност. Тимот на Ексклузив работеше на тоа да ве потсетиме какви биле нашите ѕвезди во времето кога започнувале со нивните кариери. Да бидеме искрени, некои од нив не ги препознавме. Ќе започнеме со атрактивната пејачка Елена Велевска. Факт е дека таа важи за една од нашите најатрактивни пејачки и навистина е така, но кога ќе ја видите како Велевска изгледала во нејзината младост, односно на почетокот на кариерата, ќе останете во шок. Сузана Гавазова. Исто како и нејзината колешка, и кај неа има драстична промена од почетокот на нејзината кариера до она што е денес. Не дека и во нејзините почетоци Гавазова не била атрактивна, но веруваме дека би сакала да ја запали оваа фотографија. И пејачката Андријана Јаневска го има променето својот изглед. Сигурни сме дека не ѝ е драго кога од себе ќе види фотографии направени пред 20 години. Токму таква фотка е и оваа, на која Јаневска буквално не личи на себе. И повторно, поранешната манекенка Александра Накова. На фотографијата која допрва ќе ја погледнете, убедени сме дека ниту нејзината мајка не би ја препознала. А Александра, кога би имала прилика, би ја запалила оваа фотка. Тотална трансформација има и кај поп пејачката Елена Петреска. Разликата е очигледна, особено во делот на носот, кого Петревска го оперираше пред неколку години. Нема да погрешиме ако за неа кажеме дека е како виното, колку постара, толку поубава, но сигурни сме дека и таа, кога би можела, би ја запалила оваа фотографија.